25-годишна гостиварка вчера пријавила дека околу 13 часот додека била во банка на улица Борче Јовановски во Гостивар и бил одземен паричникот. Таа кратко време го оставила паричникот на една од масите во банката, додека уплаќала одредени средства. Кога со уплатниците се упатила кон шалтерот, забележала дека паричникот и го нема. Според неа, во паричникот имала 185.500 денари. Полицијата превзема мерки за откривање на сторителите. 21-годишен тетовец е лишен од слобода. Тој бил осуден на едногодишна затворска казна за неовластено производство и пуштање во промет на наркотички дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Полициски службеници на Секторот за внатрешни работи Тетово вчера попладне околу 16 часот на улица 108 во Тетово го привеле тетовецот и тој е предаден во Казнено-поправна установа Тетово за издржување на казната. Вкупно 15 прекршоци се регистрирани вчера предпладне во Тетово, во рамките на активностите спроведени за контрола на однесувањето на пешаците во сообраќајот. Осум пешаци поминувале на црвено светло, шест се движеле по коловоз, а еден надвор од тротоар. На девет од пешаците прекршители изготвени им се покани за наплата на глоба од 25 евра во денарска противредност, но и покани да присуствуваат на сообраќајна поука, додека шест добиле само писмени предупредувања. Вакви активности реализирани се и во Гостивар. Откриени се 26 пешаци кои непрописно ја преминувале улицата и ќе се соочат со соодветна глоба, а ќе треба да посетуваат и еднодневна сообраќајна поука. Во рамките на акцијата Пази радар, која вчера вечер била организирана на регионалниот пат Гостивар – Градец, биле опфатени 15 возила. Утврдени се три пречекорувања на дозволената брзина од 10 до 30 километри на час. Прекршителите се санкционирани со покани за наплата на глоба, додека двајца други возачи заработиле платни налози за непоседување возачка дозвола и за истечена регистрација.